па нели владата работи 7-24, ние им се понудивме, значи, по било кое време да не повикаат на разговор, да не повикаат. Ама еве не е најдоа сходно да се јават, освен на телевизија Телма сообщение, што навистина на ништо не личи се такво болно прашање, сообщение се дава, кога се исклучува струја вода, па да ги известат граѓаните. А за такво болно прашање, навистина, не гледам дека е тоа поред. Ние се надеваме, нормално дека се надеваме, затоа и сме овдека. Се уште мислиме дека ќе има добра залата и некој од нив ќе дојде со нас да разговара и да се договориме. Министерот на езикот и економија рече дека пари ќе добиете само да се продаде офис. Нели државата добива пари од оние делови кои што се под наем? Делот офисе е под наем, се има производство таму. Нели има доволно средства за вас таму? Не, не се доволно тие средства од таму. Јас мислам дека тие средства се доволно само за тие 50-60 кои што се останати во офис. Министерот не зири кои изјавите беше толку, како да ви кажам, не личеше тоа на министер да кажува дека не бил никој заинтересиран за офис. Значи, на тендерите и како беа заинтересирани и од Русија, и од Турција, од Бугарија, од Босна и од Германија. Значи, лично ние, главни инженери што бевме во офис, ги водевме по фабриките да им покажеме со што све располага, со кои капацитети се во офис. Не може такви изјави да дава министер за економија. Тоа што министер беше дека работниците беа гладната пречка, но со големи одлуни на работници и старостната граница. Освен тоа не ни задолжи дејността. Што друго беше пречка според вас? Според нас најголема пречка беше земиштата, што не беше решени имотно-правните односи. А ништо од тоа друго. И сега, Чаре? Чекувате нов тендер влада да па не очекувавме и овие изминати две години. Ама никој ништо не преземе овие две години. И затоа чекавме скрпливо, чекавме и сега веќе решивме дека нема крај. Мора да излеземе и да се ги бараме како просец. Значи, како просец. Значи, џабе збора дека се грижат за народот. Значи, не треба со зборови тоа да се каже. Значи, треба да се покаже дека навистина се грижат за народот. Покава е вкупниот долг од вас? Па по наша проценка околу 5 милиона евра. Значи, и за тоа има решение што вела дека не има пари. Нека се сопрат сите овие непотребни инвестиции за кои што народот баш не му е гајле и нема потреба. 24 плати по работник, така? Да. До колку не ве примате и денес на разговор? Што понатаму? Продолжуваме со штрајк. Министрите ведуваат, ама ништо не исполнуваат. Пари за платите, ако сакаат, може да се најде. У крајна линија, доколку не сакаат да го продадат од офис, мислам дека у крајна линија велам. Ако се продаде и кон старо железо, може они да ги извадат парите и да не обештетат. Ама не гледам добра воја. Владата од 2008-2007 ги направи под нивно раководство, ќе речам, нивните раководни стручњаци го напумпаа, ќе повторам, долгот, така да нивна е одговорноста, нивна е обврската и овој народ чека да се добие своите заработени плати. Колку време работевте, во офис? 24 години. Колку сте сега не вработен? И како крај со крај терат? Како терате крај со крај? Мизер. Како да ти кажа, че ти мисля да ти кажа? Да се си на крај да одиш. Никој не се грижи за нас, за работници. Вие бе тоа фатени со законот за стечници? А тоа е случај за смети, за толку и што има одма на сушите пет. Одма ти прача на чула. Не те чека многу. И одма ти дојде ова извршително дома и ти си има све што имаш. Кај го има ова? Само тука го има. Ниде го нема. Во 2009 ни даде да не испушти
Одете си дома, кој кај учи че си вади, кај ле му е. Да дојди тој да живе со 4000 арки. Голем поздрав за него и за семејството. Ништо повеќе. Само тоа барам. Да ни ги даде парите, а не да ни праќа извршители дома. Тоа бараме, ништо повеќе. Само наше дома. Негово ништо не киме. А бара гласови. Од кого? Летни треба, јадење не треба, сака сметки да му платиш. Дошол на врата вчера, дошол за вчера. Со што? Со животом ли да платам? Не, ми се живее уште многу, да го надживеам сакам.